26. јули 1963. година, во 5 часот и 17 минути, Скопје го потресе силен земјотрес со јачина од 9 степени по Меркалиевата скала, чиј хипоцентар се наоѓал кај населбата Злокуќани, на само неколку километри од центарот на градот. За 20 секунди, колку што траел главниот потрес, земјината стихија, чија магнитуда се наоѓала на само 5 до 7 километри во длабочината на земјата, со јачина од 6,1 степени по Рихтер, го збришала градот и однела 1070 жртви, а биле повредени повеќе од 4000 негови граѓани. Во овој и серијата последователни земјотреси, што траеле до 5 часот и 43 минути, биле уништени 15.800 станови, а оштетени биле 28.000. Купната штета од оваа катастрофа изнесувала 15% од бруто националниот доход на цела Југославија, цел годишен буџет на Република Македонија или, изразено во бројки, 350 милиарди тогашни динари. Тоа утро, градот практично престанал да постои. Неполни половина час од ова, во светот била испратена веста. Катастрофален земјотрес го погоди Скопје. Итно испратете екипи. Многумина не сфаќале што всушност се случува. Земјата татнела, незината површина се бранувала, а куќите паѓале како кули од карти. За голем број на Скопјани, урнатините станале гробница. Прочуениот советски сеизмолог Сергеј Василевич Медведев, кој набрзо по катастрофата го посетил Скопје, проценил дека несреќата на Скопје не била толку во тоа што јачината на земјотресот била 9 степени по Меркалиевата скала, туку заради тоа што неговиот епицентар се наоѓал во непосредна близина на градот, што е редкост за големите градски населби. Се случи една страшна бучава, неверојатна, и почна мебелот во собата да шета од едниот крај до другиот крај. Сијалицата, лампиона што беше горе, почна така да се ниша, да удираше од едниот крај на плафонот до другиот крај. Исплашени, страшно, рипнавме од креветот и вика на мојата сопруга, бегај долу, со бебето излези надвор од зградата. Јас почнав да трчам во другата соба, каде што спиеше поголемиот син. Го дигнав него од сон и него и нему му реков: "Бегај надвор", и заедно со него практично излеговме надвор. По скалите трчаме, бевме на третиот кат во кулата на архитектонскиот факултет беше таа. Таму имав стан, и кога излеговме надвор, веќе сите жители од станали од зградата беа надвор, кој во пижами, кој разголен, затоа што гледаа животот да си го спасат, немаше време воопште некој да размисли да се облекува па да бега. Карактеристиката на земјотресот од 1963 година била таа што тој имал микрозони во кои степенот на разорувањата бил различен. Земјотресот оставил урнатини во сите делови од градот, некаде повеќе, некаде помалку. Урнатини имало и на периферијата, во тогаш новата населба Карпош, во Чаир, во индустријскиот кварт на градот на левиот брег на Вардар, потоа во самото подножје на Водно, во Топаана и другите делови на Старо Скопје. Но најголемите и најбројни урнатини под кои што смртта ја нашол и најголемиот број од жртвите на скопската катастрофа се наоѓале во центарот на градот, во фаталниот правоаголник што ги опфаќал улиците Кочорацин, Железничка, 29 ноември и левиот брег на Вардар. Епицентарот на земјотресот се наоѓаше во селото Бразда, на источниот дел од реката Вардар. Најсилниот интензитет на земјотресот од 9 степени според Меркалиевата скала беше забележен во селото Злокуќани и тогашната општина Петровец во близина на Злокуќани. Исто така, во централното градско подрачје, поради алувиалните наслаги и амплификацијата
имаше зголемен интензитет од земјотресот. Покрај овие два инструмента, механички сеизмограф и мањка, кои што работеа за време на земјотресот во 63-та година, го имаме и инструментот Конрад, кој што е со музејска вредност, бидејќи има зголемување од само 20 пати, што значи во тој период можело да се регистрираат и најсилните земјотреси од кои што потекнуваат од оваа територија. Тоа лето, исто како сега, беше пеколно. Игор се роди на 15 јули и потоа со мајка му се вратија во станот тука. Како на млада мајка, на 21 година, она еше 42, значи на 21 година го роди она. И кажуваат како и помагаат млада неискусна. И рекле дека треба да го дои во одредено време. Арнома, овој Мангупов, од рутината, дали предчувствувал нешто, почнал да плаче. Требало да го дои у 5:30, и почнал да плаче некаде околу 5 саатот. Во таа соба спална, он имаше своје дубаче, како ги викаме овие мали креветчиња, дубачиња, а Анче до него на еден кревет и јас вака, тука, она тука и он тука. И по едно време ми вика млада мајка не иска, а то бе Игор плаче, да го надојам, во бунила в рукина. Како? Кога ти рекува, па требаш у 5:30 да го надојам. Па гледаш 5 саат, ама те молам, да ме... Ама, разбери ме, почитам тоа што ми кажа сите, ама да го земам кај. Го зема кај себе и го спаси. Во 5:17 дрмна, почна да паѓаат од таванот некои работи, да скидал некои цигли, пола, беше во транс, и го зима кај неја во креветот. Во тој хаос паѓа нешто, тука ја погодуванче и раскрвала, а она го гушнала него. Додека од серијата на помали и вообичаени последователни земјотреси, земјата од време на време се уште треперела, започнала драматична борба за спасување на преживеаните и сместување на настраданите. Први на помош пристигнале војниците на Југословенската народна армија, рударите од Злетово и Радуша, а набрзо им се придружиле и бројни спасувачки екипи од целиот свет. Скопје било прогласено за отворен град и станало во вистинска смисла град на солидарноста. Благодарејќи на тогашната позиција на Југославија, во екот на студената војна за прв пат по Елба и Берлин по Втората светска војна, во Скопје, на исто место и иста задача, се нашле двете светски петокраки. Онаа на Соединетите Американски држави, бела, и на Советскиот сојуз, црвена. Транспортните авиони од типот Херкулес и Антонов довлекле санитетски материјал, храна и тешка механизација која учествувала во расчистувањето на урнатините. Со месеци подоцна можела да се види несекојдневна гледка како едни по други низ улиците на Скопје крстосуваат американските джемсови и тешките руски камиони од типот ГАЗ. Повозрасните скопјани се уште се сеќаваат на топлото руско «харашо» и белите и широки насмевки на униформираните афроамериканци, кои до тогаш немале прилика да ги видат во живо. Интересна појава да вечерта пред силниот земјотрес имаше вознемиреност на животните од зоолошката градина, како и појавување на змии, гуштери и стаорци по течењето на реката Вардар.
Ова се донекаде нормални појави, бидејќи хипоцентарот, односно жариштето на земјотресот, се наоѓа на само 5 км од површината на земјата. Во процесот на подготовка на земјотресот, микропукотините произведуваат звук кој што го слушале животните и заради тоа е нивната вознемиреност. Земјотресот од 1963 година ќе остане запаметен и по тоа што по него уследила една од најбрзите и најголемите хуманитарни акции во светот, во која учествувале дури 74 земји. За тоа време било парадоксално, но вистинито. На тешко ранетото Скопје истовремено му помагале и Исток и Запад. Веднаш по катастрофалниот земјотрес во придружба на тогашниот советски председател Никита Хрушчов, Скопје го посетил и председателот на Југославија Јосип Броз Тито, кој под импресија на тешката трагедија ветил дека Скопје ќе биде повторно изградено со помош на целата југословенска заедница. Резултат на тоа бил фактот што тогашната југословенска влада само во првата година по земјотресот издвоила 200 милиарди динари. Во народниот заем биле собрани уште 30 милиарди, а 15% од тогашниот државен буџет со години се издвојувале за обнова на главниот град на Македонија. Стапив во контакт со самите урбанисти и се сеќавам дека како автори на приградските населби на Скопје се јавува Душко Пецовски, еден од нашите врвни архитекти во тоа време. Мислам дека е тука и јас со Серафимовски не сум многу сигурен, али знам 100% Душко Пецовски беше автор на тие 12 населби. И веднаш после тоа, знаете како, непосредно после земјотресот почна да пристигнува помош од сите страни на светот, испраќа механизација за расчистување на градот. Сликата беше страотна, огромна тешка механизација ги креваше од падоците огромни бетонски греди, столбови и се носија на периферијата, некаде далеко од градот. Се работеше денонојно и градот го прогласија Скопје како отворен град и во него се слеја, речи си, целокупната стручна јавност од Југославија, а и механизација. Тогаш се појави и конкурсот од Кензо Танге, кој ќе доби таа прва награда за земјотресот на Скопје. И нормално не се реализира комплетно идејата на Кензо Танге, се пристапи кон разработка на ново решение, земејќи ги позитивните страни и од другите конкурсни трудови, се формира и нова комисија за избор на ново решение. Туку учествуваа и наши архитекти. Се сеќавам, едно решение беше од нашиот познат архитект Славко Брезовски. И врз база на тие позитивни особини од секој од тие конкурсните трудови се направи едно заедничко решение кое што на крај се беше усвоено. И од кога се реализира тоа урбанистичко решение, од кога беше прифатено од сите, започна изградбата на градот Скопје. Благодарејќи на несебичната помош од другите југословенски републики и светот, за што биле ангажирани и најголемите експерти на Обединетите нации, најпознатите светски и домашни архитекти и градежници, Скопје станало едно големо градилиште. Тоа повторно изникнало, речиси од пепел, оставајќи во сеќавањето на неговите жители травматична слика од неговото умирање, но и друга, поинаква, од неговото повторно раѓање.